По завршувањето на трите полуфинални вечери познати финалистите на детскиот фестивал Пијанечки бисери 2013. Синоќа се одржа и третата полуфинална вечер, каде повторно, како и во првата и втората, беа испеани 30 на детски хитови во интерпретација на пијанечките бисерчиња. Втората полуфинална вечер се одржа во средата, а првата во вторникот исто така во киносалата во Делчево. Фестивалот четврта година поред се организира од страна на Центарот за култура Никола Јонков Апцаров, а од година в година добива на се поголема популярност и заинтересираност за учество од страна на дечињата. Финалната вечер, која ќе се одржи на 23 мај, четврток, со почеток во 18 часот во киносалата во Делчево, ќе бидат испеани 30 на детски различни хитови, а ќе ги интерпретираат 50 на финалисти, кои ќе се борат за првото, второто и третото место, како и за гран-при наградата, награда која ќе ја добие најдобриот учесник на детскиот фестивал Пијанечки бисери 2013.